Bitula, an old and genteel town with a proud and rich history, gives me the opportunity to speak with those involved in Macedonian arts. This town was once home to the consulates of foreign countries, and Ataturk, the founder of modern Turkey, went to military school here. Today, Bitula hosts film and arts festivals. Од Анте Поповски Македонија, во која што вели овде тревката зеленија по-македонски. Овде и мравките шепотат по-македонски. Ако го истиснете каменот, од него Македонија, македонското срце и македонскиот бит ќе го истиснете. Тоа е есенцијата на македонецот. Затоа да се биде припадник на една нација, на еден народ кој што сам по себе е световен народ, е гордост и привилегија. Затоа мислам дека сите патриотски чувства треба да се сплотат кон едно, а тоа е да се биде човек на човекот.